Информациите стигнуваат до вас. Најдени се материјали за секојдневна употреба, садови, алатки изработени од коска и од глина, како и други предмети. Истовремено се собрани разни видови семиња од кои може да се дознае за целокупната економска активност на овие луѓе. За француските археолози Преспа не е само природно, туку и културно богатство. Туристите сега ќе имаат можност да ја гледаат убавата природа, но да ги запознаат и културата и историјата на ова подрачје. Тие ќе видат кои се луѓето што први живееле во ова убаво место, како и историските и археолошките вредности некаде од пред 5400 години пред Христа, изјави професорот Туше. Некои од пронајдените предмети се чуваат во просториите на училиштето во селото Долна Горица. Според локалната власт на Пустец, во соработка со UNDP, изготвен е проект за изградба на музеј во Туминец, каде што ќе бидат поставени сите пронајдени предмети од ова наоѓалиште. Неодамна заедничка грчко-албанска археолошка експедиција на островот Мал Град во Преспанско езеро кај Пустец откри гробница со 10 гробови кои датираат од праисторијата, од бронзениот до византискиот период.